Добро вечер, вести во 18 часот, ова се настани. Нови случаи на сексуална злоупотреба на деца ја згрози јавноста. Обвинителството во Кавадарци отвори истрага за два одвоени случаја во кои жртви се помлади од 15 години, а во кои се осомничени 3 лица, вклучително и татко на едно од децата. Маја Стојановска. Ужас во Тиквешијата. Кавадаричкото обвинителство спроведува истрага за два одвоени случаи на сексуално насилство врз малолетници. Во првиот случај татко од Кавадарци е обвинет за извршување полови дејствија врз својата 13 годишна ќерка. За него постои сомнение дека во алкохолизирана состојба го допирал девојчето во повеќе наврати. Оделението за внатрешни работи Кавадарци поднесе кривична пријава против 44 годишникот Кавадарци поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело силување на дете кое нема наполнето 15 години. Пријавениот во два наврати во домот каде што престојувал ја допирал по телото неговата 13 годишна ќерка. Обвинителството спроведува истрага и предложи мерка притвори за две полнолетни лица од Неготино, кои се осомничени дека имале сексуален однос пред малолетното дете, кое ги снимало со мобилен телефон, а потоа било наведувано на полови дејствија за пари. Во јули лани, додека детето имало 14 години, еден од двајцата осомничени повеќе пати го наведувал малолетникот на сексуални односи со него, зашто му давала одредени парични средства. Јавниот обвинител предложи мерка притвор за осомничениот за силување на дете, за кое е запретена казна затвор од најмалку 8 години. Се поголемиот број на вакви случаи покажува дека не станува збор за изолирани инциденти, туку за алармантен проблем во нашето општество, велат од првата детска амбасада Меѓаши. Оттаму нагласуваат дека за жртвите најважни се безбедните канали за поддршка, подсетувајќи на телефонската линија Ало Бушавко, која на децата и младите им е достапна 24 часа. Тие можат тука да пријават насилство, закани, уцени или сомнеш дека некој им наштетува. Сепак заштитата на децата не е нивна обврска, таа е обврска на возрастните. Тука се клучни родителите кои што треба да ги воспитаат децата, да им кажат дека можат ним да им се обратат доколку нешто лошо им се случува. Исто така тука се одговорни наставниците, соседите, институциите кои што мора да ги препознаваат знаците на злоупотреба и да реагираат навреме. Само пред неколку дена беше поднесена кривична пријава и против две лица од Слупчане, осомничени дека повеќе пати силувале и уценувале малолетничко од Липковско, заканувајќи се со објавување експлицитни фотографии за да изнудат 20.000 евра.